и продолжи нивното инвестирање во Македонија. И после моето враќање во Македонија и во Битола, понатаму тие врските останаа и секое доаѓање или секое можност за инвестирање во Македонија ме барае мене, бидејќи знае дека нема кај мене лага, нема да ги на некој начин однесам во погрешен правец и дека сите врати ќе му ги отворам за да успешно инвестират во Македонија, за да имаме бенефит сите ние во Македонија, не одредени личности кои пред моето одење во Турција бе навикнати да работат на некој друг начин, кој носеше бенефит само за себе, а не за нашата држава. И до ден денес имам блиски врски со тие луѓе во Турција, и тоа се прошири и подалеку. Сега веќе имам и контакти со инвеститори и бизнисмени од други држави, не само од Турција, каде што добриот глас се шири многу и ќе работиме упорно и напорно за да придонесиме за Македонија во поглед на инвестиции, економија и бизнис. Добро, ајде сега да се префрлиме на политичката партија. Бидејќи од дипломатија влеговте во политиката, најно во ЕУ, знаеме вие и порано бевте вклучени, нели, имавте формирано и македонски, односно Аманет 1903, нели? А сега пак да. Вашата политичка партија се вика Македонска ера трета. Зошто од дипломат, добро рековте дека по професија не бевте дипломат, меѓутоа, зошто се префрливте во политиката, што ви недостасува, односно, на што забележувате на македонски политички партии во Република Македонија? Вака, јас од мал, бидејќи бев на некој начин воспитуван да си ја сакам мојата држава, да правам се за мојата држава. И кога дојде моментот јас навистина да почнам да делувам во тој правец, направив се за да придонесам за просперитет дима Македонија. Тоа го направив преку повеќе мој делување. Го направив и како амбасадор, придонесов за многу инвестиции во Македонија. Го донесов саркофагот на Александар Македонски во Македонија, воведов македонски јазик во Турција, имавме над 700 ученици со професор од Македонија. Саркофагот вие го донесовте? Да, сега моментално е во археолошкиот музеј во Скопје. Исто така, преку моите блиска соработка со турците, има парк моментално во центра на Анкара. Господин Ташковски, не сегам да избегам од темата, чувајте го вашиот збор. Ме интересира уште збор два за нашите слушатели и гледачи на Фейсбукот. Каде го најдовте и како го донесовте саркофагот на Александар Македонски? А, тоа ве интересира, да. Значи, па многу интересно е, нели? Еден од саркофазите на Александар Македонски се наоѓаше во и се уште се наоѓа во Истанбул, во музеот во Истанбул, и имаше иницијатива од страна наша од Македонија да се направи копија од саркофагот на Александар Македонски. И благодарение на блиските врски со Турција и со надлежните во Турција, еве, се договоривме да се направи на таква копија, кој саркофаг би се донесол во Македонија и би бил наш на Република Македонија. Имавме долги, да речеме, долг пат поминавме, дури не стигна саркофагот во Македонија. Имаше еден мал, да речеме, еве, нека види проблем, каде што турците, бидејќи тоа било начин на работа кога се работи за копии од некои си битни остатоци од минатото, дека не може да биде 100% иста копија, но благодарение на соработката и добриот однос се договоривме саркофагот да биде во големина ист и да нема никакви разлики со оригиналот.
и турците тоа го прифатија и се направи копија и се донесе во Македонија и моментално копија од оригиналот се наоѓа во нашиот археолошки музеј во Скопје. Значи тој беше начинот на кој успеавме да го донесеме саркофагот од Турција во Македонија иако копија, но оригинал, мислам оригинална копија е, да речам, нема никакви мани или недостатоци на истиот. Интересно е што еве јас прв пат слушам за тоа медиумите потфрлијали или пак веројатно јас го преспав тој голем настан. Не знам, но можам да кажам дека јас како еден човек во Турција направив многу, а камо ли да имав поддршка од барем уште двајца од Македонија за да направам уште повеќе. Значи, докажав на сите дека еден човек може да направи разлика и може да придонеси за оваа држава. Некои од тие работи многу ми преча, бидејќи наместо да ми помагаат, многу структури во Македонија ми одмагаа и се борев сам и постигнав многу и во бизнисот, во инвестициите, и во соработката, еве и со саркофагот, и со јазикот, значи, и со нашите селеници во Турција, кои ги има многу. Успеавме да направиме многу работи и од Турција видов колку навистина в Македонија фалат структури кои е сакат оваа држава. Ајде уште нешто за додека сме сепак амбасадорското место привлекува повеќе, мислам повеќе. Добар интерес за тоа што и местото каде што бевте Турција е мощно интересно место за нас македонците. Не само во Република Македонија, туку и во соседните држави. Знаеме како е ставот на Турција со Бугарија, со Грција, па и со нас, нели тие се големи непријатели со нашите соседни држави. Често пати слушаме за некаква бројка во Турција од околу 1 милион македонци или пак нешто така околу тоа. Сметате ли дека го има тој број во особено во Измир и во некои други места каде што мнозинството се македонци? Значи јас ќе ви кажам една работа, за да се извинам, се осети македонштината мора да се оди во Турција. Значи јас не верував тоа што го видов таму. Вистинска Македонија може да се најде таму, особено во егејскиот дел на Турција, тоа Измир, Маниса, Ајден, тој крај. Не 1 милион, значи вкупно, поред податоците неофицијални нормално, што ги има и турската држава и ние како луѓе кои бевме вклучени во таа проблематика, има негде околу 6 до 7 милиони македонци кои живеат во Турција. Пазете, 6 до 7 милиони? Да, 6 до 7 милиони кои живеат во Турција, македонци, а од Балканот, од регионот наш, тука, има вкупно 20 милиони во цела Турција. Но, она што кажам дека корените на Македонија останале кај нашите во Турција, каде што ората, песната, храната, адетите, културата, јазикот, значи се е оригинал и верувајте има мала или општини во тој крај на Турција каде што буквално и по улици и по продавници се разговара на македонски јазик. Значи тоа треба да се доживеј. Јас успеав да направам неколку документарни филмови каде што тоа се гледа многу добро и нашите таму, бидејќи тие се македонци и така се декларираат како македонци, на вистина го имаат зачувано она највредното од Македонија и понатаму живеј, после толку години, понатаму живеј. Од мало до големо сите знаат македонски јазик. Со воведување на изучување на македонски јазик преку Министерството за образование од Македонија, успеевме и тоа да го прошириме на многу други места, но за жал, од кога се вратив во Македонија, стапија на сила црните, стапија еве на дело црните сили, каде што сето тоа го укинаја и
За жал, моментално не се учи македонски јазик во Турција, но се надевам дека кога ќе дојдат повторно луѓе кои сакаат ова држава на чело да ја водат, да ја раководат, дека повторно ќе се воведи една таква пракса, не само во Турција, туку и пошироко. Так, сметам дека ни дадовте една убава слика за македонците во Турција и Турција како пријателска држава на Македонија. Што толку ве иритираше во Република Македонија што ја формиравте политичката партија Македонска ера трета? Значи, како што кажав на почеток, јас така бев воспитан од мал, да си ја сакам ова држава и да работам за ова држава, безусловно. Но кога видов дека сите така не мислат и дека има други работи кои се приоритет на одредени структури и личности. Која година тоа беше? Да, тие забелешки, вашето огорчување. Ака, јас ги гледав тие работи уште додека бев тука во Македонија. Некои непринципиални работи, некои работи кои одеа во друг правец, каде што беа користени одредени позиции или патриотизмот бил користен за да се дојде на чело на некоја институција или во некоја партија, и после тоа се терало сосема различно или надвор од она што се декларирало. Но од Турција кога видов дека навистина бизнис релациите и многу други релации биле побитни отколку да се спроведува она што му треба на Република Македонија и дека се користи патриотизмот и се користи како да кажам мојкта или позицијата за лично богатење отколку за придонесување за Република Македонија, јас не можев тоа да го прифатам, бидејќи во Турција и во Македонија дури бев, а особено во Турција се обиделе многу структури да ме купат, како што ги купуваат и другите, со одредени финансиски придобивки и средства, но јас сето тоа го одбив, бидејќи јас и до ден денес пошироко како во битола можам додам со крената глава без никој да ми забележи нешто и подобро да имам мирен сон отколку да се пазам дали некој ќе ми дофрли нешто, но сакам да кажам следно дека сите тие работи јас ги видов од Турција, а кога се врати во Македонија тоа поинтензивно почна да се спроведува. Еве, можеби јас сум субјективен, но гледаме сега во моментот до каде стигна Македонија и како сите политички структури работат во интерес на некој си странски центар на мојк. И по мене многу ми пречи и зато уште пред референдумот ние основавме со моите пријатели Аманет 1903 како алатка за придонес за спречување на референдумот. Потоа, од кога ние успеавме во тоа што сакаме да направиме, но пак повторно мрачните сили продолжија со нивните политики, создадовме движење Македонска ера трета, значи како движење, и почнавме да делуваме низ Македонија, не барајки нешто за себе или за нас како Македонска ера трета, туку сакавме да го разбудиме македонскиот народ, да го извадиме од долгиот сон и конечно да почне да размислува за себе, да почне да размислува за Република Македонија, а не 30 години како и јас и сите останати во Македонија трчаме, гласаме на топло, на жешко, на снег, на дожд за 5 личности во Скопје без разлика кој е на власт, да се богатат или да раководат со Македонија, кој индиректно, кој директно. И зато од едно такво движење, поред тоа што има и некои законски обврски кои мора да се спроведат, за да може да можете да делувате на терен, одлучивме да се регистрираме во политичка структура, и веќе сме регистрирани, но никако не делуваме како политичка структура. Делуваме повеќе
на начин каде што сакаме со нашиот придонес, повторно да кажем, да го разбудиме македонецо и да почне да размислува во интерес на Република Македонија, бидејќи ова што се случува во државата е надвор од умот и не знам дали може уште долго време да се тера на овој начин, бидејќи ова моментално е како пирамида, значи кога стигне до врво, веќе нема кај да се оди, веќе треба да се растури сето тоа. Значи нашата задача, нашата желба е сето тоа да го спречиме. Никого не напаѓаме, значи само делуваме на терен од човек на човек, презентираме нашата идеја како Македонија да се развива во наредниот период. Имаме подготвено и акционен план, каде што, верувајте, има решение за се во Македонија. Имавме во изминатиот период и со становци, и со оние луѓе кои протестираат, особено земјоделците, тутунарите, овоштарите и така натаму. И нивните проблеми ние ги решаваме со некои работи што ние ги имаме предвидено, за да нивната работа биде полесна, профитабилна и да може да живеат од тетото. Имаме и некои други работи кои сакаме да ги направиме, тоа е реорганизација или ресетирање на македонското општество, бидејќи ова сега што го познаваме во Македонија буквално не функционира и каде и да влезиш, каде и да побараш помош, се е искорумпирано, се е поврзано со корист за тој што треба да ти помогне. И затоа ние имаме намера да го ресетираме општеството во Македонија. Тоа значи да се смени политичкиот систем, да се смени начинот на функционирање и многу други работи кои се дел од нашиот акционен план кој го шириме низ Македонија за да навистина луѓето видат дека има некој кој мисли за нив, а не мисли на себе, бидејќи еве лично како Горан, јас сум бил се и се што во оваа држава. Моите родители биле во Австралија, значи ме обезбедиле финансиски и така натаму, значи единствената цел која јас имам е да направиме добра држава, држава која ќе биде за респект и држава која ќе знае и умее да се грижи за тие граѓани кои живеат тука, особено за македонците. И ќе биде гордост за сите нас. Еве и вас ќе ве прекинам. Секој мој соговорник го прекинувам. Зошто зборот граѓани? Зошто не македонска нација? Зошто не нацијата? Зошто не македонскиот народ? Зошто е таа навика кај секој еден македонец да го кажува тоа граѓани? Значи тоа е како само како израз, значи ништо не значи. Јас секогаш кажувам македонскиот народ и македонците, јас и на сите во Македонија, бидејќи ние разговараме со сите, значи и со македонците муслимани, значи тие се македонци, значи за жал има една нелогичност во нашето општество каде што македонците муслимани се третираат како нешто посебно и затоа за жал тие се декларираат, некои од нив се декларираат и како албанци и како турци, но сите кои живеат во Македонија пред се македонци и тоа треба една за секогаш да го расчистиме. Тие, еве, јас сум роден во Австралија и имав австралијански пасош, сега немам бидејќи се откажав поред тоа што требаше да одам на амбасадор, а не дозволува законот да имаш двојно државјанство. Јас македонец, но во пасошот ми пише дека јас сум австралијанец. И тоа треба да го сватиме сите кои живеат во Македонија се македонци. Добро, да. Сакам да ве прашам околу вашата програма која јас знам, бидејќи често пати ги добивам информациите од македонска ера трета и ве следам нормално, нели? Вие спрема она што го гледам сте против преспанскиот договор, против сте добрососедскиот договор во наводници со Бугарија и двојазичноста во Македонија. Ќе имате ли сила, ебе некој велат, политички партии во Македонија ни кнуваат како печурки. Ќе имате ли сила да влезите во на борба на гигантите на ВМРО, ДПМН и СДСН? Јас обично не ги коментирам останатите
така наречени гиганти, поради тоа што нивните дела во моменто во Македонија се познати и на едните и на другите, и народот веќе е политички писмен и знае што се случува, знае кој со кого е, зошто е, кој со кого работи или не работи. За жал во моментот во Македонија нема ни позиција ни опозиција, тоа е едно исто и народот е веќе свесен за тоа. И на последните парламентарни избори и се виде на дело колку гласови освои едните и другите, што за мене, јас да сум председател на едната и на другата партија, би било рамно на катастрофа за толку малку гласови да добијам, како еве гигантски партии да речеме. Но она што се случува во Македонија сега е значи не ве слушам Горан. Не ве слушам, микрофонот ви е исклучен. Микрофонот ви е исклучен. Пена? Да. Повели. Да. Од никого не бараме да пристапи кај нас, од никого не бараме да гласа за нас. Значи, ние сакаме да му предочиме она што сакаме да направиме, да видат, да прочитат, да осетат, и на дело некои работи ние ги правиме, ако не сме на власт, значи, сакаме да му покажеме на сите дека не мора да бидеш на власт за да ја сакаш и да градиш ова држава. Но, јас лично сум голем оптимист, дека македонскиот народ е разбуден, бидејќи контактирам во цела Македонија со нив и знаат и за сите партии или за сите политички структури кој со кого е, зошто и како е. И но се купуваат, господине Ташковски, се купуваат гласачите. Еве во Битола знаеме дека за 1 килограм кафе купуваја гласи. Купуваја гласови за Вреќа Брашно, ги разнесуваја. Вреќите ги гледавме горе кај болницата, кај Брусничка населба, како вртеа со комбињата од СДСН. Так. Значи, тоа било практика секогаш, и сега истото го правеа, и најверојатно ќе го прават и понатаму. Но, верувајте, сакам да ви уверам во една работа. Значи, тоа е мал дел, што го купуваат, бидејќи кога би имало голема излезност на изборите, а тоа ќе се случи на наредните избори, ќе има голема излезност, бидејќи на народот се му зедоја и нема со што веќе да го држат или со што да го утенуваат. Колку и да купуваат, значи ќе биде малку во спореда колку ќе бидат против едните и другите. Затоа е многу битно она ние што го правиме да го разбудиме народот, бидејќи целта на ова власт беше да го сиромаши народот, да го држи под контрола и да ги спроведи оние сите работи кои сакат без народот да се буди. Но најголемата грешка што е направија што му зедоја на народот се. Нема со што веќе да го држат народот, се му е земено од идентитет, од пари, од работа, значи нема со што веќе да ги држат под контрола. И затоа во наредниот период ќе доживеат една, како да кажам, политичка катастрофа, каде што навистина пораките од народот ќе ги добијат преку или позади гласачкиот параван. Во то сум убеден, да бидите тука, да одите малку по Македонија и по малат, и по селат, и по општините, и по градовите, и по площадите, ќе го сетите. Имате ли ваши ограноци или сте биле во сите градови, или пак се уште да бидете сте нова регистрирана политичка партија, тоа не го имате направено? Значи, буквално ние имаме структури во сите општини и градови и села, што е многу битно. Така, а ќе излезете ли на локалните избори сега? Секако, да. Значи, ќе бидеме дел од локалните избори. Еве, можам да кажам конкретно за Битола. Битола, сите знаеме што значи за Македонија и што значеше порано за Балканот. Но сега, за жал, да дојдете во Битола, ќе видите дека може изразот не е добар, не е најголемото село во Македонија.
Значи, овие 4 години, буквално едно камче не е поместено од едно место на друго место, и то иритира, бидејќи Битола има толку голем потенцијал, а исто така и многу други градови во Македонија, и мора да се презема чекори, бидејќи ова е понижување на секој македонец, значи да живее во услови кои биле на некој начин присутни пред неколку векови порано. Така, бидејќи имаме уште 7-8 минути, сакам повеќе прашања да поставам. Кој е вашиот впечаток или мислење, политичко мислење за или одлука за пописот во Република Македонија? Ја прифаќате ли методологијата? Вака, во Република Македонија во моментот нема нешто што е искрено и отворено и со цел да е подобри ситуацијата во државата. Исто така и пописот. Значи, пописот во моментот што е одложен, нормално, пописот беше... За добро или лошо е одложен? Се подобри ли нешто со новиот...